Само со активни граѓани може да се изгради стабилно општество. Расте интересот за младински активизам, но потребно е нашата држава да ги следи европските стандарди и волонтерството го признае како работно искуство при вработувањето, сметаат од Граѓанскиот ресурсен центар. Мојот впечаток е дека многу голем дел од работодавачите не го ценат сѐ уште волонтирањето, можеби бидејќи и сам, нели, можеби не е подигната доволно свеста за тоа кои сѐ бенефитите по волонтерите, односно како низ волонтерската работа самите волонтери ги градат своите капацитети, способноста за тимска работа, организациски способности, практични вештини. Волонтеризмот претставува промоција на хуманите вредности, вели средношколката Бојана Николова од Штип, која е активен член на Здружението на акцијаши волонтери. Има учествувано на неколку акции во Македонија и Србија. Нејзина задача е да ги мобилизира младите, но и да им ги пренесе придобивките од волонтирањето. За мене тоа е хуманост и помагање и со тоа што го правиме ние, не само работиме и помагаме, туку запознаваме и многу нови личности. Ќе ни треба поприлично време да ги покренеме, да ги раздвижиме младите за овие активности. Меѓутоа, ние се трудиме. Основната цел ни е токму акцентот е на младите, да им се покажат позитивните работи од тие акцијаштва и волонтерското воопшто активирање. И мислам дека покажуваат се првите резултати. Анализите на Организацијата на афирмација на средношколци покажува дека само околу 17% од младите целосно се запознати со законските регулативи, а дури 64% сметаат дека компаниите не го вреднуваат волонтерството.